Оро, песни и традиционален великденски поздрав. На овој начин великденските средби во црквата Свети апостол Петар и Павле во Скопско Горно Лисиче зачувале својата традиција веќе 23 години. По утринската литургија почнува заедничкото славење на најголемиот христијански празник. И годинава, како и минатите црковниот одбор кој инаку ги организира средбите, се погрижил за богата културно-уметничка програма. Вчера вечер, односно синоќа во очи празникот на Христовото воскресение, имаше голем народ во црквата, имаше многу народ, каде што во организација на црковниот одбор ги одбележаме Христовото воскресение. Денеска, еве, како што самите може да видите, дека се спремена голема богата културно-уметничка програма со учество на многу голем број естрадни уметници со културно-уметнички друштва. Традицијата и желбата да се сподели празничното расположение со најблиските и годинава го наполни црковниот двор. Цели семејства доаѓаа да запалат свеќе и да се помолат за здравје и благосостојба. Велат, од година в година средбите се се помасовни и поорганизирани. Доаѓате овде секоја година? Секоја година на Великден. Да, традицијата македонска бе православна све. Прв пат доаѓам. Прв пат. Многу убаво. За многу години. Идеме на Петар и Павле, доаѓаме неколку пати и сега пак прв. Сино, многу убаво, песмите ни се свиѓат и така, народ има доста и се најубаво. Па, традицијата се задржува, народ има, доаѓаат и се подновува самата црква. Многу убаво, традиција се запазена многу убаво. Прославата традиционално завршува со домашен великденски ручек. Што значи денешниот празник за вас? Тоа е нешто најубаво. Тоа е денеска Христовото воскресение. Ова беше еден од највеселите жители на Долно Лисиче кој го прославија најголемиот христијански празник. Песни, ора и разонода за најмладите. Во црквата Свети Петар и Павле имаше забава за сите. Со црвено великденско јајце го одбележаа Христовото воскресение. Овој ден го чекаме навистина со многу радост и љубов. И потоа се одвива големи игранки по сред село со многу убави луѓе, убав народ, весел народ. Немаше завидливост, немаше љубомора. Свети Петар и Павле е првата црква каде почнале да се одбележуваат великденските средби. Традицијата е стара 23 години. Сека година повеќе и повеќе расне бројот на верници кои ја посетуваат ова црквови храм наш. И баш тоа сакам да ви кажам дека по она наша анализа, по наша проценка, дека за 20% луѓето беа присутни вчера, односно во очи на дочекот на празникот Христовото воскресение. Собирот беше збогатен и со културно-уметничка програма на кој настапија неколку фолк пејачи.